Метео, Метео, Велес, Велес, Велес. Метео Велес, четврток, 26 септември 2019 година. Уште денес ќе има нестабилност во државава, значи во Македонија, најпрво во северозападните, западните, потоа бранот ќе се преместува преку централните во источните, југоисточните, североисточните делови од државава. Поголема нестабилност се очекува во северозападните, западните делови, еве гледаме на зеленкаста боја каде би имало, значи Тетовско, Гостиварско, Шарпланинскиот регион, Дебарскиот регион, потоа околу Скопскиот регион, северно према Кумановско, ќе има исто така нестабилност. Сината боја гледаме дека ќе има послаби врнежи. Врнежи се очекуваат и околу планината Кожух. Нестабилно ќе биде, значи, гледаме во северниот дел од државата, Кратовскиот, потоа Беровскиот, Кочанскиот, Делчевскиот, Штипско, Светениковско, нешто околу Скопскиот регион, околу Велешкиот, па и во Велес можни се да има слаби кратки врнежи. Понестабилност е можна во Струмичко-Радовишкиот регион, значи на југоистокот од државава, Демир-Каписко, јужно према Гевгелиско, можно е таму да има по некоја грмотевица и слаби врнежи од дожд. Такво ќе биде времето денес, четврток. Метео, Метео, Велес, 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 Велес.